Кои работници нема да може да ги замени вештачката интелигенција? Растот на употребата на технологијата со вештачка интелигенција предизвика паника кај работниците од различни професии, кои се плашат дека во блиска иднина робот би можел да ги замени на нивното работно место. Извештајот од студијата спроведена од Goldman Sachs покажува дека околу 2/3 од американските работни места се изложени на одреден степен на автоматизација заснована на вештачка интелигенција. Иако влијанието на вештачката интелигенција ќе биде значајно на пазарот на трудот, веќето индустрии и работни места се делумно изложени на автоматизација, што значи дека тие попрво ќе бидат надополнети наместо да се заменат со вештачка интелигенција, велат од Goldman Sachs. Шефот на Google, Сундар Пичај, посочи кои работни места се загрозени од вештачката интелигенција. Тој изјави дека станува збор за писатели, новинари, копирајтери, сметководители, архитекти и иронично софтверски инженери. Од друга страна, студијата на Goldman Sachs открива кои индустрии ќе бидат помалку погодени од вештачката интелигенција. Станува збор за работни места кои бараат повеќе рачна, односно физичка работа, работа на отворено или специализирано знаење, како што се поправки, градежништво, производство и транспорт. Авторите на студијата нагласија дека по широкото усвојување на алатки за вештачка интелигенција може да замени некои работни места, но дека зголемената продуктивност и економските перформанси би можеле да доведат до создавање на нови видови работни места, потикнати од бранот на иновации.